Што рекол Бог во Осија поглавје 6? Сега да се стремиме да го познаеме Господа. Ако правилно го разбрале пророштвото на Исаја поглавје 9, не можеле ли да веруваат дека Бог сигурно ќе дојде на оваа земја во тело? Сепак, и покрај пророштвата, тие ги отфрлија сите учења на Исус. Да го погледнеме Јован поглавје 10, стих 27. Ова е учењето од Јован поглавје 10, стих 27. Моите овци го слушаат мојот глас и јас ги познавам, и тие одат по мене, и јас ќе им дадам вечен живот, и никогаш нема да загинат, и никој не ќе ги истргне од раката моја. Мојот Отец, што ми ги даде, е поголем од сите, и никој не може да ги грабне од раката на мојот Отец. Овие зборови ги кажал Исус, нели? Иако дојде на оваа земја како син дан води и дан поучи за улогата на небесните деца, кој е тој во суштина? Тој е Бог Отецот. Јас и Отецот сме едно. Стих 31. А јудејците пак зедоа камења да го убијат. Кого се обидоа да каменуваат? Тие го обожавале Бога долго време, околу 1500 години, уште од времето на Мојсеј и околу 4000 години од Адам. Што му направија на тој Бог? Тие зедоа камења за да го каменуваат. Не беше ли затоа што Бог дојде во облик на човек, па затоа се однесуваа толку сурово кон него? Да го погледнеме повторно стих 31. А јудејците пак зедоа камења да го убијат. Исус им одговори, многу добри дела ви јавив од мојот Отец, за кој од тие дела фрлате камења на мене? Му одговорија јудејците, велејки, за добро дело камења не фрламе на тебе, туку за хулење. Да разгледаме подетално што се смета за хулење. Зашто ти, иако си човек, се правиш? Кој тврди дека е тој? Бог. Кој бил Исус, како што е проречено во Исаја поглавје 9? Неговата власт и мирот бескрајен ќе растат врз престолот на Давид и во царството негово, за да го утврди тој и да го зацврсти преку суд и правда од сега па довека. Тоа ќе го направи ревноста на Господ Саваот. Јасно е дека пророкот Исаја го прорекол ова. Сепак, тие зедоа камења за да го каменуваат Исус, велејки, учењето дека само човек е Бог е еретичко. Можеме да видиме дека тие се обиделе да го каменуваат Бога кога тврделе дека го почитуваат во секоја регулатива и за време на секоја богослужба. Тие си помислија, тој прави добри дела и им помага на сиромашните. Си што тој прави е добро. Сепак, како може Бог да стане човек? Ова ги наведе евреите, фарисеите и вероучителите да се обидат да го каменуваат Исус, Бог кој дојде во човечка форма. Оние што тврделе дека му служат на Бога се однесувале кон него на овој начин. Дали имаше некој што го препозна Бога? Да, имаше некој. Зарем луѓе како Петар, Јован и Јаков не го почитувале и не му служеле на Исус како на Бог, учејки и следејки ги неговите учења? Сепак, вкоренетиот начин на размислување на религиозните водачи во тоа време стана фактор во отфрлањето на Бога кој дојде на оваа земја во тело. Затоа е напишано во Исаја поглавје 8. Ој ќе биде осветување и камен за сопнување и карпа за соблазна. Затоа, важно е да се стремиме кон тоа да го запознаеме Бога.